Нов градежен бум со продажба на плацеви планира да направи Кочанската локална самоуправа во текот на оваа година. Според годишната програма за располагање со државното градежно земјиште, на оглас ќе бидат понудени вкупно 514 парцели за изградба на објекти со различна намена. Таквата бројка ја искачува општината на прво место во источниот регион, а амбициозниот план треба да ја наполни приходната страна на планираниот буџет за годината која што туку започна. Според пресметките, доколку се продадат сите плацеви, треба да се слеат најмалку 62 милиони и 200 илјади денари. Во вкупниот број планирани парцели доминираат оние што се наменети за индивидуално домување и викендички на пониква, како и за лесна индустрија и мало стопанство. Дури 321 плац се предвидени за изградба на куќи, од кои 291 во Кочани, 13 во Оризари и четири во Тракање. Заинтересираните за плац на планина ќе можат да конкурираат за вкупно 54 парцели за викенд куќи на пониква, додека за лесна индустрија се планирани дури 91 парцела, од кои 51 во местноста Белски Дол и зоната лесна индустрија, а 40 во кругот на поранешните фабрики Хартија и Атом. Од останатите парцели, осум се за откупувачки и преработувачки капацитети на земјоделски производи во местноста Керамидница, три за комерцијална намена во градот и по еден за катна гаража во близина на поштата, за хотел на пониква и за спорт и рекреација во местноста Црница. Од општината се свесни дека не можат да се продадат сите планирани парцели, па се очекува реална реализација на програмата со околу 40% или остварување приходи во износ од околу 25 милиони денари. Од нив, согласно Законот за градежно земјиште, 20% или околу 5 милиони денари ќе и припаднат на државата, а остатокот од околу 20 милиони треба да влезат во општинскиот буџет. За да се намалат трошоците поврзани со објавата на огласите за продажба на градежните парцели, се планира огласувањето да се прави во шест турнуси, односно секој втори месец во 2015 година, како и по потреба, во зависност од заинтересираноста на правните и физичките лица.